Уште од Бизмарк знаеме дека тој кој што ја контролира Моравско-Вардарската долина го контролира Балканот и Европа, а тоа е пругата од Ниш да се спушти надолу кон Прешево, Скопје, Велес, Гевгелие и да се отвори кон Солун. Доколку тоа се случи, тоа ќе е комплетен европски грант и ќе останат на Македонија пари како држава да може да го развива остатокот од железницата. Затоа што сега приоритетен коридор е десетката, Скопје, Гевгелија, Солун, ако таму неаме трошоци како држава, дури и напротив заработуваме, затоа што тие возови кои што ќе поминуваат низ Македонија ќе платјат патарина, условно кажано, особено големите транспортни возови, ќе останат пари за остаток од државата. Како ќе доаѓаат парите? Двете пристаништа во Грција, Пиреја кај Атина и Солунското, многу се развиваат, Пиреја го купија кинезите, затоа што северните пристаништа во Европа, пред се тука е Ротердам, веќе се преоптоварени и мора да се отвора јужната рута. Тоа значи дека голем број на роба, на стока, ќе доаѓа преку Атина и преку Солун. Тие ќе мора да одат нагоре кон Централна Европа, кон Будимпешта и кон Виена како два главни хабови. Тие ќе платјаат за транзитираат низ Македонија. Ама тоа е визијата која што ја нема, затоа што кога ќе влезете во политика, визијата треба вие подалеку од тоа пет струмички камиони, да им сменат таблици, да им стават битолски таблици и да вртат низ рек Битола и да пишуваат 24 сати дека вртат, а сите знаеме дека не е природно да вртат 24 сати. Мора визијата ви е малце подалеку, а тоа е да гледате години напред и да реализирате големи проекти. Затоа се влегува во политика. Да.